Двете столчиња до обвинетата Катица Јанева и денеска останаа празни. Второ рочиште поред случајот Рекет се одложува поради боледување на Дельо Кадијев и Ирена Фрчковска, адвокатите на Јанева. Судиката Васка Николовска најави дека во понеделник ќе ангажира адвокат по службена должност за Јанева, доколку не се појават и тогаш. Јас имам бранители, кажа Кусо Јанева и беше спроведена во домашен притвор со полиција. Бојан Јовановски повторно беше вратен во шутка. Пред да ја напушти судницата се пожали на влошината здравствена состојба. 55 пати од притворското одделение бил однесен во болница. И порача, не сум експериментален глушец. За напоменување дека пред неколку дена повторно му се земани узорци, односно материјали од улцерот, односно од неколкуте здебелени чирови што ги има во она што е останато од неговиот желудник и пратени се на хистологија да се утврди дали станува збор за можен карцином. Доколку се случи нешто со Бојан Јовановски, јавно кажу, многу лица ќе бидат опфатени со кривични пријави. На последните две рочишта, како сведок, се појавува обвинителката од Империја Лиле Стефанова. Но досега, Стефанова и поранешната шефица Јанева не се соочија. Следното рочиште за Рекет е закажано во понеделник.